Македонски медиа сервис mmsn.mk Моја општина Со свечена седница и скромно, Обштина Карпинци го отбележа свој ден Свети Спас. Ова година одбележувањето е отбележувањето во знак на јубилејот, 25 години од постојањето на Обштината. Инвестиции во вкупна вредност од 7 милиони евра и околу 60 реализирани проекти за период од 3 години, главно во инфраструктурата, водоснабдувањето, зафаќање на отпадни води и решавање на проблемите со собирање на смет се во функција на подобрување на животот на жителите во општината. Се проекти со кои што можеме да се пофалиме, вели градоначалникот на Обштина Карбинци, Јордан Асев. Секако решавањето на проблемите со водоснабдувањето беше приоритет, потенцира Насев. За оваа намена се инвестиране околу 190 милиони денари, 161 милион за пречистителна станица и околу 30 милиони денари за подобрување на водоснабдувањето. Овде малку повеќе од 190 милиони денари имаме инвестирано, станува збор за капитални објекти кои што ќе служат у народните децени за здрава и чиста вода на жителите на општина Карвенци. Станува збор за прочистителна станица кој што ќе ги зафаќа водите од хидросистемот Злетовица со капацитет од 40 литри по секунда. Станува збор за 8 населени места или вкупно околу 2700 жители за општина Карменци добивале чиста здрава и вода за пиење или некаде околу 83% од населението би се снабдувале од оваа филтер станица. Дополнително еве да искористам прилика веќе на 15-ти ќе потпишеме договор со ТАФ за изградба на регионален водоснабдителен систем во Плачковица за 8 населени места, тамо некаде околу 10% од жителите би добиле здрава и чиста вода или вкупно некаде околу 27 милиони имаме инвестиции надворот од филтер за Злетовица, станува збор за подобрување на водоснабдувањето во село Аргулици, имаме ставено во функција нов бунар, имаме инвестирано во набавка на пумпи и додатна опрема за комуналното предпријатие, сета со единствена цел да се подобрат условите на жителите на општина Карвенци. Во локални патишта и улици, Обштината инвестира вкупно 3 милиони евра, реализирани се околу 28 проекти асфалтирани се пристапни патишта до планинските населени места, реконструкција на локален пат Карбинци врска со регионалниот пат Р2431 и изградба на мост на Козиачка река. Изградени се асфалтирани улици во речи се си сите населени места, локални патишта, дел од активностите беа насочени и на одржување на земени патишта. Дополнително во делот на управувањето со комуналниот отпад Јавното предпријатие, односно Обштината, обезбеди некаде 250 250.000 евра или 16 милиони денари. Овие средства се наменети за обезбедување на трактор со приклучна механизација, мулчер и прикулица за собирање, транспортирање и депонирање на комуналниот смет. Набавка, набавен е камион за собирање и компресирање на комуналниот отпад. Исто така, набавена е повеќенаменска комбинирана градежна машина ровокопач утоварач у и утоварувач и за потребите на жителите на општина Карменци набавени се 1.500 контенери за индивидуална користење, значи поддомувањето кој што ќе бидат деновиве распоредени на секое домакинство во 17 населени места, преку проектот Источна депонија и Североисток набавени се 50 контенери кои исто така ќе бидат поставени во сите населени места и со ова ја заокружуваме значи, овој дел од комуналната услуга. Или вкупно 435 милиона 998 денари, имаме инвестиции во минатите три, односно три пол години. Инвестирани се околу 70 милиони денари на проекти за одведување и пречистување на отпадни води, а 16 милиони денари на проекти за управување со комунален отпад. Во делот на локални патишта и улици имаме вкупно инвестирано 178 милиони денари или некаде околу 3 милиони евра, И тоа станува збор за 28 проекти, од кои асфалтирање би ги спомнале позначајните, асфалтирање на улици и патишта во плачковичкиот дел на селата некаде околу 42 милиони денари станува збор за 8 населени места или близу 6 километра улици и патишта. Во делот на реконструкција со пристапен мост и пат во село Карвинци некаде 22 милиони денари вкупната инвестиција, станува збор за 30 метри мост кој што е во завршна фаза со широчина некаде околу 10 метри и пристапна улица од 500 метри. Други улици и патишта во населените места би само Аргулица, кај што има 6 улици, село Таренци 3 улици, село Нов Кароран три улици, село Горни Балван една улица, Ванчо Прки една улица, во урбанистичкиот дел на зоната имаме две улици, дополнително во село Долни Балван се изврши реконструкција на улица во должина од 400 метра, исто така реконструирана на улица во село Таренци и во пристапниот пат до село Долни Балван. Покрај овие проекти, информира градоначалникот, има и проекти кои што се во тек и кои што треба да се реализираат. За делот овие проекти, општината има веќе обезбедено средства. Во рамките на проектот Македонија без кал, обштината обезбеди 660.000 денари за реконструкција на локалниот пат помеѓу селата Таренци и Долни Балван. Патот е во должина од 2 км со пешачка патека, осветлување и проширување на коловозот. Ке се гради и обиколница во село Долни Балван во должина од 1 км, која што во голема мера ке го олесни секој на жителите во оваа обштина. Моја општина. Македонски медиа сервис. Румаса.